Америка како земја е позната по тоа што адвокатите имаат полни раце работа со разноразни тужби кои понекогаш завршуваат и со неочекувано високи оштети. Еден таков пример поврзан со пракса која е вообичаена и кај нас доаѓа од Феникс, Аризона, каде еден тамошен суд одлучи да ги казни несовесните трговци на возила. Се работи за двајца дилери на Нисан, но приказната важи за сите оние кои рекламираат нешто што немаат за продажба. Имено купувачите привлечени со ниските цени на возилата кои во своите рекламни кампањи ги имаат истакнато казнетите автосалони, ги имаат тужено бидејќи кога дошле на пазарот им било кажано дека такви возила немаат и нема да имаат. Им биле понудени други опремени со разноразни додатоци кои тие не ги барале, заради што продажната цена на возилото била значително повисока. Епилогот на целата приказна е дека судот одлучил трговците да им платат многократно поголема одштета со порака до сите во иднина да бидат внимателни и искрени што рекламираат, а што продаваат.